Денес е Благовец, празник на радосната и блага вест, кога архангелот Гаврил и соопштил на Пресвета Богородица дека ќе го роди Богомладенецот, Спасителот на човечките души. Читајќи го Светото Писмо, кај што велат светите отци по главата на пророкот Исаија, кај што вели: „Ете, девица ќе зацне и ќе роди син, и ќе го нарече Емануил“, тогаш и се јавил архангелот Гаврил, кој постојано и се јавувал додека била во храмот и ја укрепувал и давал духовна сила, и рекол: „Радувај се, благодатна, Господ е со тебе, ете, ќе зачнеш и ќе родиш син, и ќе се нарече Христос, кој ќе биде Син Божи и ќе го спаси светот.“ Денес е почетокот на нашето спасение и откривање на вечната тајна. Синот Божи станува син на дева, многумина Благовец го нарекуваат уште и Велигден, зашто со најавата за раѓањето, всушност се создаваат услови и за воскресението. Да се радуваме, да ни чува Бог, Божјата Мајка да ни чува ум и разум, срце да имаме трудолюбиво кон Бога и мир и благодат меѓу луѓето, меѓу цел свет. И да даде нам благословот да го донесе нашиот Исус Христос на свет. Да, за здравје, среќа, за фамилијата, за се. Благата вест кај народот раѓа асоцијации за благослов Божи, па се верува дека се што ќе се започне денес ќе се заврши со успех.